Пет кражби во исто толку лекарски ординации во здравствениот дом во Гостивар биле извршени за време на празниците од 14 до 17 месецов. Биле одземени 4 лаптоп компјутери, 6 USB-ња, 2 читачи на здравствени картички и 2 мауси, а потоа незабележани се оддалечили од објектот. Противправно стекнувајќи се со вкупна имотна корист која се проценува на околу 85.000 денари и причинувајќи материјална штета од 3.000 денари. Извршен е увид, се расветлуваат сите поединости поврзани со кражбите и се работи на откривање на сторителите. 49-годишник од горнореканското село Рибница вчера наутро пријавил пожар кој се случил помеѓу 15. и 17. овој месец, а кој најверојатно бил подметнат од засега непознати сторители. Целосно опожарена е неговата и куќата од неговиот роднина во Рибница, кои биле една до друга и во кои години наназад никој не живеел. Извршен е комплетен увид и се утврдува причината на пожарот, околностите во кои се случил и се друго, додека вкупната материјална штета според пријавителот се проценува на 20.000 евра. На магистралниот пат пак Гостивар-Кичево, во близина на Здунскиот мост на Вардар, вчера околу 16 часот и 30 минути се случила сообраќајна несреќа со учество на патничко возило со скопски таблици управувано од 22-годишник од Скопје и товарно возило со германски таблици што го управувал 54-годишен германски државјанин. Во судирот со патниците од патничкото возило се здобиле со тешки и лесни телесни повреди. Извршен е увид и се утврдуваат причините за несреќата, вкупната материјална штета и другите поединости информираат од СВР.